Та манифестација Самун Емтатлија, која што ќе се одржи од денеска до 14. октомври во Радовиш. На предходните изданија имаше повеќе од 80.000 посетители. Самун Емтатлија 2018 стартува во 17 часот со промоција на најголемиот сомун долг 5 метри, како и најголемата татлија 2 метра. А присутните ќе имаат можност да уживаат и во кусата сторија за овие радовишки деликатеси. Во 18 часот е свеченото отворање на манифестацијата со поздравен говор на градоначалникот Герасим Конзулов. Во склоп на музичкиот дел во рамките на првата вечер настапуваат Кристијан Мицев, Троја Бенд, Дејан Јованов, Кристина Арнаудова и Црвена Јапука.